За дволичност или за искреност? Ти за што си? Русија во Скопје го честита раѓањето на Гоце Делчев, а во Бугарија роденденот на Николај Игнатиев, потписникот на Санстефанскиот договор за поделба на Македонија. Руската амбасада во Скопје на 24 мај 2021 година објави твит со честитка до македонскиот народ за светите браќа Кирил и Методи. Во честитката стоеше и цитат од Путин, кој рекол дека писменоста дошла од македонската земја. Но во исто време, руската амбасада во Софија на сите Бугари им го честиташе денот на Свети Кирил и Методи, денот на бугарската азбука, затоа што без сомнение улогата на Бугарија во формирањето и распространувањето на словенската писменост, јазик и култура била бесценета. Русија дволично го храни и македонскиот и бугарскиот национализам. Национализмот води до конфликт. За дволичност или за искреност? Ти за што си?